Во рамките на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз во Центарот за култура Бели Мугри беше промовирана книгата под наслов Книга за оризот од Зоран Поповиќ и Оливера Поповиќ од Република Србија. Книгата, освен написи за оризопроизводството, содржи повеќе од 120 илустрирани рецепти за подготовка на јадења од ориз. Sastoji se iz tri dela. Книгата се состои од три дела. Во првиот дел се објаснуваат морфолошките својства на оризот, начинот на негово производство и производството на оризот во светот и на овие простори. Вториот дел содржи најпознати јадења од ориз, а третиот дел од книгата се состои од рецепти на јадења од ориз, односно 120 јадења низ светот од ориз, но јадења што се поврзани токму за овој кочанскиот крај. Инаку, целиот живот го поминав во Шпанија, така што таму го запознав начинот на одгледување ориз и подготовка на јадења од ориз. И мене тоа многу ме заинтересира. И така започна пишувањето на книгата, на која заедно со мојата сопруга Оливера Поповиќ работевме цели 15 години. Собиравме рецепти за јадења од ориз и пишувавме не само за неговото производство, туку и за негова конзумација. Поповиќ додаде дека го радува тоа што книгата за оризот е промовирана во рамките на манифестацијата токму за оваа култура за која пишува тој и неговата сопруга, и дека се надева дека со нејзина промоција се докомплетираат настаните од програмата на Деновите на оризот.